Што ќе прави и за остварување на кои цели СДСМ, на сите им е јасно. Што ќе прави и со какви намери ДПМНЕ, исто така секој во оваа земја знае. Она што на многумина не им е јасно е кои се мотивите и намерите на некои квази-опозиционери кои токму во овој период кога влегуваме во решавачки битки сметаат дека главно прашање за иднината на земјата е како да се реформира СДСМ. Државата пропаѓа, државата пука по сите рабови, а тие со демократизација на опозицијата ќе се бават. Сакам јасно да им порачам. Имате на располагање три опции. Првата, секој што сака да ни се придружи е добредојден. Вратите на партијата и на опозициониот фронт се широко отворени за секого. Само да се разбереме, нема пазар, нема уцени. Овој пат или ќе одработиме чесно и искрено за народот, или не ја заслужуваме неговата доверба. Втората опција, ако овој и ваков СДСМ не ви се допаѓа, а искрено, како што велите, сакате да се борите против оваа власт, повелете, формирајте партија. Декларирајте се и барајте место под сонцето, барајте ја довербата на граѓаните. И трето, ако не ви се прифатливи, ако не ви се допаѓаат и двете овие опции, тогаш имате сериозен проблем да објасните за кого всушност вие работите. Поимот опозиција на опозиција не постои никаде во светот. Тогаш многу е почесно да си го облечете портокалавиот дрес и да пристапите во стадото на пастирот. Ние во СДСМ знаеме која е нашата задача и цел. Со вас или без вас, со вас или и против вас, ништо нема да не запре да продолжиме да чекориме напред. На Македонија и се случува големо зло. Социјалдемократскиот сојуз е најголемата надеж, најсилното оружје во рацете на овој народ да се победи тоа зло. Немаме намера заради никого и заради ништо таа доверба да ја изневериме.